Илјадниците хектари уништена и изгорена шума како резултат на катастрофалните пожари ќе имаат далекосечни последици за државата, предупредуваат екологистите. Лазо Нумовски, агроном инженер, вели дека тоа ќе доведе до недостаток на вода за наводнување, зголемување на температурите, а пожарите ќе бидат се почести, бидејќи вели улогата на шумата е огромна. 1 хектар шума испуша 15 тони листопадна шума, бука и дав. А ова иглолисна шума 35 тони, значи текот се ствара во година. Па тоа е нешто што ќе го изгубиме. И друго, шумата е изолатор и служи да не испарува влагата, и сега ти изгорија и гранките и лицата. И знаете што, сега и онај дожд кој ќе паѓа во текот на годината во Источна Македонија, брзо ќе понира удолу и ќе се губи и ќе иде во реките и во езерата, и затоа ќе се соочат недостаток на вода и за пиње за наводување. Нумовски смета дека пожарите се резултат прецена несовесен однос на граѓаните кон природата. Вели дека за обновување на шумите сега ќе бидат потребни и повеќе од 30 години. А сега што се ове последица и од покачувањето на температурата. Стојан Чангелов, директор на Центарот за управување со кризи, вели дека системот за управување со кризи, системот за гаснење на пожари треба да се прилагодат на суровата реалност со цел постечките слабости итно да бидат отстранети. За почеток потребно е формирање на една нова институција која што би ги обединила функциите на двете постоечки институции: Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување, во која што би имало еден издвоен сегмент, а тоа е специјална единица за заштита и спасување. Оваа единица би била мултифункционална, летно време би ја користеле за гаснење на пожари. Потребна е, смета тој, централизирана команда при гаснење на пожари на отворено. И ние во овој момент имаме поголем број на вработени, по околу 300 во ЦУК и ДЗС, вкупно околу 600 луѓе, но на терен имаме многу малку луѓе кои што ефективно може да се вклучат во гаснењето на пожарите или во надминувањето на другите опасности. Не станува збор за нова ситуација, бидејќи проблемите со пожарите се присутни изминатите 15 години, а досега не се преземени никакви соодветни мерки за да се спречат вакви појави, вели Григорија Ќадовски, граѓански активист. Тука се работи за кратко видос на нашата политичка елита. Потребно е формирање на еден цел нов систем за справување, за превенција од вакви настани со пожарите. Потребно е вложување средства во опремување на пожарникарските служби со нови возила, со нови технологии, воведување на дронска наблюдување со дрон, соодветни одредби со кои што ќе се казнат по строго сторителите на ваквите акти. Решението на проблемот Нумовски го гледа во гасификација на државата и прогласување на шумите за заштитени, како и поголема контрола на движењето низ нив. Според опозицијската СДСМ, досега изгорале 5% од територијата на државата. За Гласот на Америка, Мики Трајковски.